тия да упаднат в амбасадата. Значи не беше толкова случайно, но можем да твърдам дека все пак разузнувачките информации на сите странски... Аркан беше тогава жив, мислам дека той има тук нещо мешано. Не. Мислам, точно се знае кои луги е службите. Тогаш имахме точни информации, но може би дел от разузнувачки информации и на странските служби за тая, за да се напри по-реална процена, дали меѓу обичните граѓани кои што е право да протестират, ќе се уфрлат групи кои што може да направат и по-голема штета. Но за секој случај, на крај сепак добро е што така заврши, без последици, без жртви и излеговме од таа криза во тоа. Добро. Инако ми кажавте дека според вас кризата 2001 била ужасно менеджирана. Па да, мислам дека прво, значи имавме ние систем како функционираат службите за безбедност. 99-та година, како што на почетокот реков дека беше подготвено косовско сценарио за Македонија. Ние успеавме тогаш со активирани сите потенцијали да неутрализираме било каков обид за дестабилизација. Огромни количини на оружје ги откривме. Рудникот Лојане, во Струшко, во Мала Речица, голем број на мали групи ги неутрализиравме со преземена мерки, кривичен прогон и така натаму. Растуравме обиди за формирање на полигони за обука. Значи имаше планирани активности, еден систем превентивен кој што спречи да се формират паравоени формации кои ќе делуваат паралелно со активностите на УЧК во Косово. Соработуваме тогаш со сите странски служби, со сите присутни на новија простори и успеавме да ја држиме стабилност. Зошто тогаш Лепчове смени вас? Меѓутоа, тоа е сосема друго прашање, можеме да се навратиме на тоа. Меѓутоа, во тоа време, подсекретарите Депане Велев и Любе Бошковски, кој беше во тоа време заменик директор на ДБК, тврдеа дека состојбата е стабилна, дека нема обиди за дестабилизација и тоа по договор со Мендук Тачи, со ДПА и дека рудникот Лојане тоа е некоја режија на Трајанов и така натаму. Покасно Любе Бошковски се коригираше, виде дека се работи за исто сценарио, исти план како во Косово. Но мислам дека главната вина 2001 година што ни се случи, не зборам за причините поради барањето за повеќе права и така натаму, што не беа спорни, бидејќи владата на Любчо Георгиевски функционираше една работна група која што ги подготвуваше уставните промени. Но мислам дека, тој повеќе пати сум го кажал, дека се работеше за една стратегија подготвена од Любчо Георгиевски и Арбен Джафери за контролиран конфликт, за поделба на Македонија. Тоа беше нивен план и стратегија. Кога започна вооружените судри, тој план пропадна, излегува сите тие работи надвор од контрола. Тој план не го подржа влијателните меѓународни центри, пред се Соединетите американски држави, смета дека тешко дека може Македонија да обстои доколку се подели, и што е апсолутно тоа точно. И кога започна веќе конфликтот, кога излезе од контрола, мислам дека постоеше голема конфузија во државниот врв. Имавме слаби лидери тогаш, слаби луѓе на функции. Абсолютно. Со многу калкулации, со многу... Немаше единство. Значи, во командувањето на воено-полициски сили, ако нема единство, ако не работат оперативните служби, разузнавање, контрразузнавање, ако не се сливаат на едно место... Ми рековте дека вашето мислење за Лјове Бошковски е много ниско. Исто така и за Лјовчо Георгиевски. Да. Дори за Борис Трајковски ми рековте дека не е бил на висењето на задачата. Мислам дека целокупниот држан врв потврли. Најголема вина носат министри за внатрешни работи и за одбрана. Значи, се разбира и генералштабот. Бучковски исто така? Апсолутно. Мислам дека имаше многу волонтеризам, непрофесионално однесување. Дури СДСМ со своите кадри ја обструираше целиот систем на одбрана за да ја изгуби војната Лјупчо Георгиевски. Што по-лошо, толку по-добро за нив. Да. И во една таква ситуација, мислам дека председател на државата Борис Трајковски, кој што не спорни се неговите заслуги за многу прашања, но тогаш не се снајде, прояви голема колебливост околу командувањето со армијата, бидејќи тој беше врховен командант и по логика законските решенија тој автоматски беше командант на полициски сили. Можеше да тука имаше неединство,
Любчо Георгиевски, како председател на влада, кој што помалку имаше директни компетенции околу функционирата на системе за одбрана, но тој сноси вина, бидејќи влезе во една авантура со мисла да ја дели државата. После се обиди сите тие работи да ги коригира, но не беше соодветен кадрот негов што го постави. Прво доста Димовска, потоа Любе Бошковски. Мислам, не е пријатно сега за луѓе за кои што... кои се починати, да се кажува, но сепак... Зборуваме за некакви историски факти, речеме околу провала на системот за прислушување на страна доста Димовска, кој што го злоупотреби на неколку илјади граѓани, носители на функции. Тоа беше голем удар врз системот, врз безбедност, провала на слободничката мрежа од албанскиот фактор. Тоа да го ставиме, мислам дека државниот врв не се снајде. Ако го применија истиот систем на 98-99 година, кога имавме слично сценарио, дори полошо, бидејќи тука имаше и единици на НАТО. Тогаш мислам дека 2001 година само со силни превентивни мерки немаше шанса паравојни формации кои што слабо вооружени, необучени, значи луѓе од нива ги носеа, му даваа униформа и еден организиран систем, армија на Република Македонија, со волци, со тигри во полициските сили, со посебни единици на полицијата, армијата, со топови, со, не знам, минофрлачи, со... Не е точно дека не сме имали оружје, па сме морале да брзаме авиони да купиме до Украина, за да се исперат пари и така надам. Тоа беше... Значи, нема оправдување за тоа што државниот врв во тоа време, заедно со опозицијата, бидејќи таа партиципираше во власта, со своји кадри, министер за одбрана и други министри, министер за надворешни работи, значи, ја доведува државата, ги блокира бранителите, кои што еве сега цело време се бора за нивните права, ги блокира да се ја завршат на ефектен начин целата работа. Значи, јас бев тој што цело време тврдев и доставив писмен материјал како да се организира. Значи, мораше да се формира заеднички тим, штаб кој што ќе раководи со воено-полициските сили за ефикасно да се спротиставиме. Мислам дека тоа беше една интернет игра, кој што компјутерска игра која што ние изгубивме. Ај сега малко ме интересира. Зошто би стало Любчо Георгиевски еден сладкар да биде министр за внатрешни работи, човек што никогаш не работел со тајни служби, со МВР, никогаш нема име ни било јасно. Зошто би ја ставил некој, да речам, кои се причините? Не разбирам. Па, кога прашавте околу реконструкцијата што направи, мислам дека сосема беа точни проценките во два дела. Прво, значи јас бев за борба против организираниот криминал и корупцијата, али не само против тие што пред нас биле на власт, туку во рамките на актуелната власт. Да се спречи ВМРО ДПМН кој дојде на власт со чисти луѓе, зборам генерално, кој нема криминални досија. Сосема логично е дека и тие ќе се вклучат во криминал, доколку немаат страф механизм од службите, од механизмот, дека тие ќе функционират и спрема нив. Тие цело време министри, директори одеа кај Любчо Георгиевски и тврде дека Трајанов не е наш, се плашеме да не затвори. Тоа беше нивната одбрана цело време. Сакате да кажете дека они сакаат да се отворат просто министер за Дарвелски, за следните криминали кои што ќе ги покрива да прават криминал. Ала емисијата за да малку време имаме за сите тие прашања да ги отвараме. Второто прашање, кое беше клучно, значи јас можев за се да направам компромис, меѓутоа за нашиот национален државен интерес, не можев да помислам дека може или на било кој да му дозволам во таа позиција да се обиде да дели Република Македонија, да дели или да спои со Бугарија, лезам со Косово. Тоа беше клучното прашање и он бараше министри, кога почна да се раздвижуваат тие прашања, да се откриваат тие прашања, министри кои што се на иста линија, на поделува на Македонија. Малку да им објасниме на нашите граѓани што значи тоа рушење на тајните служби. Пластично објаснето, тоа значи, доколку ние имавме тајни служби на нивото од предходно, од вашето време, ние ќе знаевме кога се спремаше Карпалак и немаше да ни загинат нас 10 војници, зарем не? Немаше да може да ставаат тие заседи. Ние ќе знаевме за тие заседи. А ние сега не знаевме и тие може да не напаѓат како што сакаат. Па не е можна во држава, организирана држава, која што УДБА или СДВ, која што беше добро организирана, етаблирана, да немала информации. Прашањето кај мене е повеќе
дали тие што ги добиваат информации знаат да ги читат тие информации, да ги читат, да ги прочитат и да дадат правна насока што треба да се прави. Тука е затоа што сме спасени 90